Штипското јавно претпријатие Стипион почна со одржувањето на уличното осветлување во градот и во руралните средини. Директорот Игне Иванов на денешната пресконференција рече дека со одлука на Советот на општина Штип од оваа година како јавно претпријатие ја преземаат оваа дејност. Со цел успешно реализирање на активностите и на промената на уличните светилки, општина Штип набави возило, со кое на екипите им се олеснува работата, а граѓаните на Штип ќе имаат осветлени улици. Иванов истакна дека акцијата за промена на уличните светилки е почната пред два дена во населбата Железничка, каде што е завршена замена на уличните светилки, а денеска веќе се одвива и во централното градско подрачје. Интензивно ќе работиме, возилото е наше, веќе нема да чекаме секој втор или трет ден да ни доаѓа од Струмица за да ги правиме овие интервенции. Интензивно ќе работиме во наредниот период и сакаме најпрво да го осветлиме нашиот град, онаму каде што имаме реакција од граѓани да стасаме да ги санираме овие, така да кажем, непријатни ситуации каде што луѓето се принудени во ноќните часови да одат во темно. Иванов рече дека во наредните две недели екипите интензивно ќе работат на терен за да се интервенира во сите населби, каде што има проблеми со уличното осветлување. Откако ќе завршат овие интервенции, екипите на јавното претпријатие Стипеон ќе почнат и со монтажа на штедливи светилки со цел да се заштеди електрична енергија.